беше официално отворена лабораторијата за квантитативни истражувања во економски организацијски науки. Тоа е една од серијата на лаборатории во рамки на универзитетот, која што пред се има, ке има примарно едукативна цел за нашите студенти во рамки на прв, втори, трет циклус на студии, каде практично ќе може да се изведуваат одредени активности, наставни и образовни активности, кои што се поврзани, да речем, на некој начин со квантитативните истражувања и примената на квантитативните алатки во проучување на економските проблеми и аспекти, односно области. Меѓутоа, она што исто така е многу битно е тоа дека лабораторијата ќе има и научно истражувачка цел, односно можност за професорите на самиот факултет и генерално на Универзитетот Гоце Делчев, меѓутоа и истражувачите и студентите, особено на докторски студии, да можат да ги спроведуваат своите научно-истражувачки и стручно-апликативни истражувања и анализи, кои што де-факто ќе можат на некој начин, поврзувајки се и со останатите институции, вклучувајќи Народната банка, Државниот завод за статистика, креаторите на економските политики, меѓутоа пред се и приватниот сектор, да испорачуваат одредени научно засновани анализи и истражувања кои што ќе можат да помогнат во развојот на приватниот сектор, меѓутоа и во развој на македонската економија и македонскиот бизнис генерално. Ова за нас е голем ден, бидејќи универзитетот во изминатиот период навистина посветува големо внимание и се обидува на секој начин да инвестира во научно истражувачка, во подобрување на научно истражувачката инфраструктура, бидејќи цениме дека само на тој начин можеме да ги подобруваме нашите научно истражувачки перформанси во однос на публикување на научно истражувачки трудови, меѓутоа и наше поврзување со останатите чинители во општеството, пред се овде мислам на компаниите и на приватниот сектор во делот на некој начин спроведување на одредени квантитативни анализи и истражувања кои што ќе можат да и помогнат во донесување на подобри бизнис одлуки на приватниот сектор, меѓутоа и подобри одлуки во носење на економските политики во рамки на државата.